Здравството е на болната им. Болна неизлечива. Кой би му желваха да попреработат? Евентуално некой майстор. Баравте за майсторите видеа. Кой ке бара, той ке си найди. Кой чека, ке дочек. Ай! Кричиш, как успя да го повързиш здравството с омайстори? Кай найде връзка между тие две? Сега ти кажа. От и порано здравството, како има историите, служеше за да се опре здравието на човек. Така, да си излечи болестта, да се осетяш по да те попре, ме сватя. Исто како шо майсторот служеше да дойди да попре работа. Небитно дали е струя, вода, кутя, шо и да. Денес исто така и за двете исто. Богушо работи здравството, толку работа ти майсторите. И обрат. Значи брат, не можеш майстор да найдиш, ме сватя. Порано вриеш от майстор. Сега еден нема. Значи порано со лопата му е шагирини. Не можеш човек да найдиш слободен сега. Неколку се презафатени, се букирани, се неваре свирачите, сватбарите от сега за по 3 години. Исто како со термините во здравството. И во здравството порано имаше лекари, медицински сестри, персонал со лопата и гирини, сега не можеш да найдиш човек во то здравство. И тие се букирани години унапред, не можеш термин да најдеш. Гледате врската? Се како годините и технологијата одат се понапред и понапред. Здравството има историите, гледа доста над во старите добри времиња. Оти ке речи. Оти на времето шо беше поентата на здравството, да се излечат сите болести, да се пронајди лекот. Поента да беше најш лек да ги излечиш сите здрави да бидат и среќни. Арно ама, отко влезе бизнисот во здравството, бизнисмените не ги интересира, не му е од интерес ти да се излечиш. Нив му е од интерес да купуваш лекој цело време. Ако не сум во право, кажи ми кој е последниот лек што го имат измислено што спречил некоја болест. Не размисли, ке почекам јас, не е проблем. А? Не ти иди некако така. Ти порано се слушало, си измисли лек за ова, си измисли лек за она, се спречи ова болест, се спречи она. Шо имат спречено последно? Шо демек на цела возможна технологија денес на сите марифети шо ги измисли човек, скоро да нема нешто шо не е возможно и то шо не е досега уже малце ќе биди. Демек ти лек не можат да најдат. Не бе батуле, не му се исплатя, сваѓаш. Оти да купиш лек и да се излечиш, ко можеш да купваш тој лек од цел живот. Секој месец ча, тие ша, мили. Бизнис бе бате. Значи сите тие поите шо ги пиете се чист бизнис. За некој делуват пок е некој помалца, ама 99,9% се е бизнис. Бизнис, бизнис. Значи не му се исплатя да те излечат. Најмногу му се исплатја да држат во една константна состојба на подразболен малце, ве да речиме, за да можат да ти ги земат паринат. Оти малце имат тие, пошто се трошат бе пари, ме сваѓаш. Оти да ги имаш ти, ко можат тие да ги имаш. Исто така сега прати мајсторите. Оти порано мајсторите кој дојде и кој ти направиа нешто, ти го праја то нешто, и то нешто до траеше цел живот. Дедо ми беше дрводелец на време. Уште имаме плакари од него, џамо од него што останале негде. Кревети што ги праја. Значи 100 години има, тој 100 години тие тра. Кајле нема ништо. Истото беше со производ водите за домакинство и за се во живот. Ен фрижидер имаме од една фирма во Битола што беше на времето што пропадна. Ден денес работи бе брат. Значи крај нема му авето. Ти бил направен за да трае. Е арно ама. Газдите на компаниите сватиле дека ако го направам ова да трае 100 години, луѓето ќе окупат и поке нема да ми купват ствари. Значи губам пари. Ај ќе го направам да трае помалце, нека купват понабрзо малце да се врти парата, ме сваѓа. Е така брати мајстори. Што ќе ти го направи нешто да не се расипва 100 години? Ќе ти го поднапрај така малце под јутуре, да го викнеш пак понабрзо и ти па сега каков си да му се сневи. Не биди стегнат до толку типа за кај ги чуваш тие парите шо за тебе. Што ти за тебе пари на мајсторо дај му ги там. Ама шо е уште појако. Ти го викаш за да му ги дадеш парите, ама не можеш да го довикаш брат, не ида. Да не речам пресно ми ова пред свадбата реновирав, зато знам. И то не реновирав да речиш во неколку месеци се е напред. Не брат, значи години, години се влечкав. Дошол едниот мајстор, не дошол другиот, тргни, застани. Ау. И на крајот во недела и пол све средивме за свадбата би. Значи можело. Арно, ама. Кој те тркала бе брат? Кој те праш? Шо прат мајсторите? Значи ќе го викаш, ќе го викаш, ќе ќе дојди после работа некој ден да види демек шо е работа. И ќе види шо е работа, да ха, овде има, а, добро. И го прашваш колку ќе те кошта. Тој ти вели, не знам, са зависи колку материјал ќе влези, работна, ќе размислам, ќе ти кажам. Оти ти вели така. Оти ако ти речи на лице место колку ќе кошта, може да ти речи помалце или точно колку што треба. Па кога си ој дома, кога ќе размисли, ќе си речи овде ќе оскинам, онде ќе оскинам, овде, о, пете ги пари. Зато не значи дека многу ќе те скини. Трончот, кај тебе трончот, кај овот, кај онај ќе биди работа. Да капну од сегде помалце се. Освен ако си од странство, е, таму има да те подскинат батуле. Што обично странците не се замарат да проверат како функционираат овде работите, тој рачуна како во странство е тука. И ќе дојди ќе му речи сакам ова, ова, ова и ова одма да ми бидат направени за една недела. Нема проблем. Тие тебе те чекат бе брат. Прво нема ти го завршат за една недела во никој случај. Нема многу те влечка, ама за една недела нема да биде. Друго сеге ти напрат пепел пошто нели брзаме тука да сработиме, да стигниме, ние многу зафатени. Трето има да ти ги пукнат цени дека го во странство, а се
чудиш, бата. Са, фала богу, има майстори и майстори, а се разбериме, не се сите и старно, ама. Мање виш има некој особини, шо се тука нека. Чуште па. Ти ги опрашаш кога можеш да дојдеш да почнеме, ти, ти се брза, трябва се среди работа. Тој ти вели, абе, зафатен сум, имаме еден објект фатено. Ти сите имат објекти фатен. Јас не викам дека нема. Обично најмногу му се исплаќа фатат некој поголем објект, а фала богу се гради сек да има објекти за фаќање. Ама и да нема, тој така ќе ти речи за да мислиш дека е многу јак, дека е многу спремен, дека тој толку е зафатен, тој не може да престигне веќе. И стварно има некој што не може да престигне, ама има и некој што така е. И ти вика објект имам фатено еден, нема да можам ова недела, шо иди другата ќе дојде. Му викаш кога другата недела? Другата недела бе бати што се кире. Нема да дојде другата недела. Значи да ме верваш дека нема да дојде. Особено ако се знаете ако е твој човек, тек тогаш нема да дојде. И речи шо ти мој човек баш заради тоа треба да дојде. Не бра, баш заради тоа нема да дојде оти, тој знај дека е твој човек и знај дека него ќе овикнеш, отпусти срам. Знај дека нема викнеш некој друг во меѓувреме ќе овикнеш него. И од то пусто воспитање, од тој пусти срам, седи чекај го ако немаш работа. И ќе се молите, ќе се тегните времења, не ова недела, другата, не овај петок, другата среда. И после недели, месец или шо и да е, ќе дојди. И ќе земи, ќе ти ископа таму кај што треба се места работи, ќе ти изреди. Ќе клај дел од работите, колку да се речи дека има сработено нешто. И ти речи, слушај, еј, морам да одам, ме чека таму на едно место, му имав обеќано претходно, доам утре, ќе дом, ќе го завршиме. Нема грешка. Значи секој пат кој ми рече ли утре, задутре, ќе дом, ќе го завршиме, ова сум чекал минимум 3 до 6 месеци. Така стои скопано, брат, пуштени стварите на земја, тука за треба ги клаиш да ги спои. 6 месеци бат. Јас обично ме фаќа инат, земам сам и го прам нешто. А мај си велиш овие се работи што треба еднаш да направиш сега и треба се напреко што треба за да немаш мака поната. Нема грешка. Уживај. И после 6 месеци молење, колење, држ не дај ти реков ми речи, ќе дој пак ќе поднапрај нешто ќе зами. А обично го праиш куќа ти зависи од секој нешто ти зависи, ако не доврши тој не може да дојди други. Па дојди по една недела под заврши нешто. Ко не баре хуманитарен случај сме тука, така. Знаеш да работи без пари да го викаш тука да иди да ти заврши работа, во ред, кога сака нека дојди, што сака нека прави. Пари треба му даш бе брат. Нит му бараш попус, нити му велиш нешто за цената, ништо. Толку, толку ела се. Ја бе бате. Ке те влечка, ке те влечка, ке те влечка. И тој кога го заврши нештото, го викаш тој другио што треба после него да дојди, тој почнува да те влече. И така, ако немаш работа, уживај. Ампа ти за кај брзаш не треба. Живееш таму. Ти запнал одма се на кај се видело тоа одма се направи. Ео Европа, Америка, што си мислиш ти? И така, едно, по две, по три, ќе си реновираш години. Дори со рима да го речеш. Се шој уште па, шо јас никогаш нема да го сватам. Значи ќе дојди мајсторо за шо и да. Да ти му велиш ова го сакам овде на ова висина, ова го сакам онде, ова сакам вака. Тој ти вели, не може така бати. Јо ти не може. Не, правилно така не се пра. Шо има врска, шо е? Кај пиши правила дека треба вака да биде? Само на еден начин се прат работите. Јас сакам ова да стои тука. Од ако стои подолу, мене не ми одговара. Јас треба живеам овде. А некој дој некој понизок, то твое, то високо ќе му биде. А шо мајка бара некој понизок да дојди овде? Ако не стига, некој столче ќе му клајме. Не може така. Ти брат можеш да си верглаш кога сакаш. Ти шо имам врска ти ако ги плаќаш пари? Што деме како даваш пари треба желбита ти ги слуша? Ајде таму кој те тркал. Вергле кога сакаш ти па понивно ќе си го направиш. Дурне му клаеш чекано да го турниш и сам да го направиш, ти е секогаш понивно ќе си го направиш. Ко мене са некој песна ми нарачи, а ми речи сакам вака, вака и вака. Јас да му речам, не може. Отиот и така мене ми чини бе сваѓе. Ами та песна дутре не го треба одсликва, не треба мене да ме одсликва. Добро, да, мое дело е, ама пак моето дело треба биде прилагодено на тој што ќе го нарачи. Кој си го прам за мене, тоа ќе биде на мене прилагодено. Ама кој те прашва бе брат? Тие знат, ти не знаеш, готов. А не оти не може, туку ти ги мрзи да го напрат по твое, сакат по нивно си го напрат по јутро како што му одговара нив, так, так, да го среди да си зами. Жел би кајде до мразце си барате, нека има историја. Што било то погоре, подол. Не барем увелич Монализа да ти ја наслика тука. Луѓето во суштина очекуваат естетика од мајстор. Мајсторо не е таму за естетика, мајсторо е за да го направи нешто. Тие што се за естетика не ги викате обич. Кошто што разбират тие сам ќе си го смислам. Јас не ги викам, не дека вие не ги викате. Затоа ако можеш нешто си направиш сам, да си го направи. Е, ака ова комплет цело од дрва, од глупости таму позади, овие што се абсорберите. Има уште дифузери за прање, ама нема врска. Се сам си направи. Оди ги речи. Оди викни еден мајстор ќе дојдеше тука ќе застанеше. А, не може ова. Укриви зидојте ти. Криви се бевате зидојте пред 70 години е градена куќата, сам дедо ми ја правил со баба ми тука. Камен над камен клаено тула погоре што се нашло клале луѓе. 80 сантими зиди криви нормално. Си ги роје денешните што ги прат многу добрите мајстори,
ни прави, шо се? Во метро разстояние 2,5 санти ми бегат дзидо. Кой прав дзид? Кай маш ти прав дзид виден? Умре одам направите дзидо. И са не ти дава решение, ти вели не може. Викаш друг майстор, а не може, а много комплициран. Викаш трет исто, не може? Не може. Та-да! Значи можело. Па да чукнам во дърво за мерак. И е мене не може. Исто беше и за овие звукот че го впив. Не може сам да напреш. Шо е то измислотина? Кай се видело, купи си поар. Значи луѓето кога ќе не знат нешто, ќе ти речат не може. Никој не се потрудва да го научи нешто. Јас не сум мајстор. Нити некогаш сум бил, нити некогаш ќе бидам. Ама успеав две соби да обложам скрос со се тавани, со се све и да направам се што ми треба од ништо. Значи кога се сака, се се може. Особено па ако си мајстор, ова можеше сигурно милион пати побрзо би направил. Ама ти кажам право и поарно вака баре ќе си кажам, море оде шо мака истрга. Ама сега е како што го сакам ја. Е ова погоре, она подолу, ти така требало да биде. Ништо не треба така. Видов, пробав, научив и ги направив. Да се перфектни далеку од тоа. Ма дека никој не примети дека јас го имам правено, никој не примети. Значи ако сакаш, можеш да научиш и можеш да го направиш. Е ако не кишиш да се замараш пошто има нели буржуазија луѓе, како не јас ќе се замарам, ќе работам, платам нека пратам. Плати му батуле. Ти е нека прат, ти чекај си негде под кирија пресели си и уживај. А јас ќе уживам до следната епизода. Сам доста е за прва епизода. Да не ги запукаме многу месторите па да почнат со малтар да фрлат по мене кај што ќе ме видат по улица. Замисли со малтар, ти ѓубре едно. За ништо од ова што кажав не е некој хејт за инат или без основа или нешто. Си правиме реален муавет пошто затоа сме тука. Не за џабе телевизијата се вика вистинска. Оти ја збораме вистината за вистински работа. Ако сакате лажна телевизија, тоа шо одете гледате нешто друго. Или викнете некој мајстор што лажи пари ме сваѓаш. Ако ја сакате вистината, елате си другата епизода. Кај што ќе продолжиме муаветот за мајсторите со некои случки и анекдоти што и мене, ама и на многу други му се случи. Ќе има смеја. Поздрав, имајте убав ден.